Во следните 6 разговори ќе ја слушнете дрската и нечовечка манипулација на Никола Груевски со граѓаните приматели на социјална помош. Како по инструкции на Јанакиевски, предизборно се договараат списоци за социјална помош за добивање гласови. Списоци на граѓани роми на кои им е потребна социјална помош. Како и Министерката за внатрешни работи помага во целиот овој процес. Како договара исплати. Како за овие цели влегуваат во игра и пакети брашно. Ќе слушнете како Јанкуловска бара внимателно разработена шема за добивање на гласови на ромите во Куманово и како замислете Министерката за внатрешни работи заговара користење на нивните биометриски документи за гаранција дека ќе гласаат за ВМРО-ДПМН. Еве ги следните 6 снимки. Шко, стави ова за него катастрофа. 400-500, а нас од 50 неготино, например, не може да мрдне од 50. Овие шо за посетиве на социалците? Не, за овие, за предметиве, нега, мега овие. Нега многу направија министерство за 2 ден 850 во Струмичка ива. Едино да ги кавадат си, да, неготино може би масте сега. Има и овде ќе те Ардијан ще држаме советик маца, но министерот ги вика утре на еш, па ќе гледаме бар една екипа само тука да ставиме за Скопје, а да овие двете останат бар таму. Малку да напрашам на тура утре, да ги посетиш овие што се кавадарци на готино по време. Немаше проблем, министерот, не ли сум со ова тура, не дала се договори со овој Зоран што ми го даје бројќе дојам, ако се слободни сме од Сабајле доаѓам и ќе офатам. Нема, не ти требам јас. Ти по прошетај, ја у недоволки ми кеќе би. Добро, добро, ваши, ваши. Тога што тој што ми го даде им, телефонот со Зоран. Малку сестро, а у пичко мајче на кафата не му се работи. Так, так, так. Ваши министер, кога тој ќе го поменам ја не готи. Телефонски звони ги, а у недоволка те молам посетај. Готово, обавезно доаѓам. Од Сабајле од 9 почнам. Ваши. Се пробуши да ви кажем, зборевме со Спирот и така идете натаму. Добро е на Мирослав да му кажете, нека направат утре еден список, со кај и цигани види на други места каде што треба социјална помош да пуштиме. Добро, супер, ќе му кажам. Да направиме еден список, нека ми го достави на мене, па една Спиро да пуштиме социјална помош за тие се места. Важи, важи. Не се ни е потребно, да, со тоа ги фатим и цигани. Окей, супер, ќе му кажам, да. Окей, хајде, поздрав, чао. Ало? Ало, добар ден. Мирослав, абе, не ми ги дадовте списуците за социјална помош, што ти реков? О, ги направи 18 луѓе имаше. Ама дај ги, не е доволно да се направени, дај ги да им исплатиме на луѓето. Им кажав јас. Добра, ќе му кажам сега да... Или на мене, или на Ристе од кај мене, нека му ги добро, прати. Добро, кој добро. Кој ќе ги прати? Ајде, поздрав, добро, чао. За ова уште ја прашам за социјалните семејства, сега чекам од Мирослав да ми каже колку пари ќе треба, нека ја имам мислата на ова, е сега парите на него да му ги дадам. Тоа на него, не знам на кој друг. Ја ќе изземам од Спиро, па ќе му ги предам на него. Да, да. И они нека видат како после натаму. Како? О, нека видеја он како после натаму. Да, како ќе се организи. Секундарно. Да, ама најдобро на него, да. На него ќе му ги дадам, добро. Пошто негова е одговорноста. Готово. Да. Ало. Еше, види, овде сум на мала станица. Значи, циганите сите излегли околу 60 и колку 68 гласа, 62 гласа. Сега има беќе некои 25 пакети со брашно нешто, не знам. Да, ќе ми дај. Дајте му ги, зашо ќе почнат да излагат, да негодуват, ќе почнат да бамбурат тука по улици. Коне! Дајте, молам, организирајте. Треба таму многу внимателно, оти, они циганиве многу ги држи циц. Ти кажав која беше тоа за поплавите, по која линија, и може да не издадат. Значи, треба ефен внимателно со разработена шема. Јавна тајна е, тој си работи, праќање тројца, собирање на
овие биометриски и тоа е. И ке, за возраст ке направиме проценка. Да, ке направиме проценка колку може и без врска сега да не е нешто кај што сме сигурни дека не може, да не се изложуваме. Да, добро, апсолутно.